Благодарам, почитуван колега. Ова за МВР во ред е да се откриваат криминалците. Јас го поддржувам тоа, верувам дека и целата македонска јавност го поддржува тоа. Меѓутоа, ова е под притисок на јавноста. И како што кажа колегата Стојановски, ДЕА, јас знам дека за Пабло Ескобар ДЕА реагираше, за овие браќата Орело, али како се презива, од картелот Кали, истиот, за Лоера од Мексико, истите ДЕА. Значи, тие не се вмешуваат во земји каде што нема криминал. Тука има криминал и гледаме дека сите траги некако водат до врхушката на власт. Во овој сектор, вели, органи за спроведување на законот, во овој сектор се опфатени сите органи кои имаат надлежност за спроведување на законите, па ако не ги спомнеме нив, тие се во целите ставени, ако не ги спомнеме МВР, кого треба да го спомнеме? МВР инспекторите се оние кои што ја вршат оваа контрола во спроведувањето на законите. Благодарам. Пред да објавам пауза,